мене ми се по ова симпатични Салернитана, брат, оти тимов серија Белигашов, кој успеа после 23 години да се врати во една серија А. И Салернитана припаѓа на она стара серија А, во која што беа Перуџа, Виченца, Пиаченца, Венеција, такви екипи. Ги памтиш ли легендите на Салернитана, кои излегоа и го облекоа дури и националниот дрес и сега се онака ги памтиме по И какви што играчи нема у сегашнава серија, можеме да ги видиме тончи. Ајде. Салернитана. Види ги. Давно некада. Види ги. Дженаро Гатузо. И овој го препознаваш ли, овој Джанкарлово овдека? Брат, не, не, Ди Баџо. Марко Ди Вајо. Како Роберто Баџо ми е, брат, уште реп му фали тука, нели? Удара малце, удара малце. Тоа се тие кримоси, тие крими фаци. Е, гледај ти Салернитана, Салернитана што била. Имаш еден, овој, види го, као италијански бос у подем, а овој оној на улица што ги врши ситните оние прљави ствари за босот на улица. Не го прочешлав тимов на Салернитана моментално, али после еден ваков успех, брат, и у серија А ќе излезе некој нов Гатузо, верувај. И ја поддржавам и Лацио малце да ја појача Салернитана со некои своји играчи. Е, сега кој ќе ги купи, не знам, брат. Сигурно Лолито ќе си ја фати страната на Лацио. Не е Лолито, бе, Лотито, не е тоа Лолита, оној филмот, знаеш кој филм, Лотито со Т, со Т, мајсторе.